Судбината на законот за јазици да се реши на саботното кафе во ВМРО ДПМН меѓу Христијан Мицковски и Али Ахмети очекуваат од партијата на Мицковски. Најавуваа дека токму спорниот закон ќе биде клучната тема на првата официјална средба меѓу двајцата лидери. Од партијата на Мицковски не гледаат друг излез освен сериозни измени во законот. Неофицијално високпартиски функционер брифира дека можно решение би било седницата на која е законот да остане на стендбај, а паралелно да се формира работна група на која ќе се разговара за корекции. Но истиот функционер порачува дека овој предлог има смисла единствено доколку гласањето на законот се замрзне. Официјално пак лидерот го повтори ставот дека единственото решение за законот е тој да се повлече. Мицковски е дециден, нема дел со власта за трампање на притворот на пратениците и повлекување на амандманите. Апсолутно нема такво нешто, нити па некој зборувал за такво нешто. Се разбира дека ние мораме да релаксираме политичката атмосфера во државата, се разбира дека опозицијата е таа која што треба да биде дело тоа, но како што виделат и представниците на меѓународната зеница, најодговорен за овозможување демократски амбиент и да опозицијата се чувствува комфорно е владата и политиките кои што ги прави владата. Од ДУИ само кусо повторуваат законот за нив е завршена работа. Од Мала Речица тврдат дека Ахмети нема намера ниту да го спомене законот за јазиците на состанокот со лидерот на ВМРО ДПМН. СДСМ пак воздржани околу конкретната најава на собранискиот спикер. Му порачаа дека решението мора да биде во согласност со деловникот и уставот, но и дека е потребно да се избегне блокада. Нема конкретен став дали тоа значи дека СДСМ ќе го подржи планот на Џафери за гласање на законот без да се отвори амандманска расправа. Планирањето на собраниските постапки треба да се одвиваат согласно уставните надлежности на собранието, согласно деловникот и уставот. Тоа е од една страна, а од друга страна да не се создаде и блокада на работењето на собранието и да се испочитува нормално демократската процедура и правото на пратениците да предлагаат амандмани. Пред една недела од СДСМ тврдеа дека делот амандманите се неделовнички, но дека за дел треба да има дебата. Тој став и официјално во 24 анализа го кажа заменичката на Зоран Заев и во владата и во СДСМ, Радмила Шекеринска. Председателот на Собранието, Тала Џафери, на вчерашниот брифинг со новинарите најави брзо политичко решение за законот, но не и амандманска расправа.